Велес се вклучува во одбележувањето на 10 годишнината на Францускиот филмски фестивал. Од 16 до 18 јуни ќе бидат прикажани три француски филмови кои се дел од овогодишниот фестивал. Проекцијата ќе се одвива во Театарот Јордан Хаџиконстантинов „Џинот“. Најнапред во петок на 16 јуни љубителите на филмската уметност ќе имаат можност да ја погледнат комедијата „Семејството Белие“. Филмот на Ерик Лартиго ја раскажува приказната за кариерата на 16-годишната Лаура која добива препорака од нејзиниот професор по музика да учествува на престижен музички натпревар во Париз. Се работи за прославата на 10 годишнината на Францускиот филмски фестивал. Знаете дека општина Велес е општина, на некој начин ја нарекуваме франкофонска, бидејќи секоја година реализираме голем број проекти во соработка со партнери од Република Франција. Оваа година Францускиот институт не покани да се вклучиме во одбележувањето на овој значаен јубилеј фестивалски, така што општина Велес, односно градот Велес е првиот град по отварањето на фестивалот кој вчера беше отворен во Скопје, што ќе има можност да проследи специфични филмски остварувања од француската кинематографија. Викендов пак, поточно в сабота, ќе биде прикажан филмот „Човекот кој многу го сакаа“. Трилерот на Андре Тешине говори за животот на млада независна жена која по разводот се враќа во Ница. На 18 пак, публиката ќе има можност да ја погледне драмата „Принцезата од Монпасје“, филм базиран на романот на славната Мадам де Лафајет. Целта на проектот е да се продолжи во континуитет со реализацијата на франкофонските активности. Вие знаете дека ние и програмски како општина Велес секоја година сме определени да реализираме активности од областа на франкофонијата и од областа на соработката со Република Франција, бидејќи не само како франкофонски град, од каде што потекнува професор доктор Шоп Трајанов и град во кој што во 19 век голем дел од интелектуалците се образувале во Париз и пошироко во Франција. Нашата интенција е да продолжиме со овие традиции и едноставно да се обидуваме што повеќе франкофонски активности да реализираме во градот. Два од трите филма што ќе имаат можност да ги погледнат граѓаните на Велес се дел од официјалната селекција на Канскиот фестивал. Почетокот на сите три проекции е закажан за во 20 часот, а влезот е бесплатен.